Евене, назад во утринската се разбира да продолжиме да се дружиме со нашите следни гости. И рековме денеска посветени за хуманоста. Некако така ни се наметна со содржините и од предходните соговорнички кои што ги имав. Сега имаме еден одличен соговорник, секогаш хуман, која станува збор за неговиот бенд, заедно со Панчо. Дефинитивно, навистина, сакате да бидете хумани и преку вашето делување, нели, музичко и како јавни личности, да им помагате на многу семејства, многу лица на кои што им е потребно. И навистина, благодарност и од утринската на Телма за тоа што го правите, нели, и од луѓето, верувам дека ја имате. Па тоа не е нешто што треба никој да го пофали на некого да го прави, тоа треба да го имаш самиот себе. Добро, убава е благодарност да се даде некаква. Али е вака, да, кој ќе така каже, некој кој ќе награди, посебно као 13 ноември наградата што ја добивме за најхуман бенд, стварно не значи. Да, и не случајно, затоа што Андреј Георгиевски, добро дојде, официјално. Иако сите знаат. Побрзо не сме се стокмиле за интервју никак. Виде? Да, мали претомбаци прајаме, не мора гледачи ме све да им откриваме. Добро. Да, идејата беше токму тоа. Денеска зборувавме и за хуманитарна представа, која што ќе биде наменета токму средствата за Лео. А иначе, вие уште од самиот старт, кога нели излезе во јавноста проблемот за финансиски средства за помош на Лео, бевте безрезервно го поддржавте, односно успеавте да ја поттикнете јавноста или на секаков начин да донира. Па ние минатата година уште кога случајот беше нели представен во јавноста, одржавме хуманитарен концерт пред трговскиот центар Бисер, каде што се продаваат седиња и се собираа средства да се донираат за Лео. Меѓутоа, еве овој пут така малце не изрелотира целата ситуација и посебно Панчо, бидејќи е, да речеме, полн со идеи, му текна одма после како ја добивме наградата, вика брат, одма да лицитираме, вика, награда, да видиме сите средства што ги собереме да ги донираме за ова младо момче, кое што дознавме ние се дружиме со голем број на доктори од Џан Митре в клиниката, додека лежеше таму дете, дека било многу скромно, многу интелигентно, многу паметно младо момче. Така да не очекувавме искрено толкав одзив, толкав интерес. И толку пари, за толку кратко време, да. Па прилично доста, значи за неколку дена ете успеавме да собереме околу 11.200 евра за ова младо момче. Така да види, нашата желба и мотивација се сите овие вакви, не де Боже, несрećни случаи, и нашата сила е преку медиумите, односно преку нашите социјални медиуми, посебно нашата фан страна, каде имаме 50.000 следбеници, да допреме до поголем аудиториум и да поттикнеме луѓе кои што имаат далеку повеќе од нас финансии, да помогнат на ваквите случаеви. Да не зборам за институции кои што уопште се гледа дека немаат увоз за вакви работи, а доколку се сака, еве доказ сме ние и уште неколку луѓе кои што, да кажам, помогнаа. Да, и се вклучуваат во ваков тип на акции, нормално и за самиот Лео. Да, ги спомни институциите, толку многу милиони зборуваме дека се фрлаат лево-десно. Постојано повестите, тоа е нели јавна тајна, веќе не е ни тајна. А кога станува збор за средства каде што е највеќе потребно, односно финансиски средства кои што би требало да се насочат на некакво нели лечење, помош за лечење, некако глуви се институциите. Работи на луѓе што стварно треба, да. Јасно, но народот може секогаш да земе работата во свој раце, па и на овој начин се разбира здружно. Треба само малку да се поттикнат луѓето, нели да се подсетат. Сите сме некако во хаотично секој дневие, со свои проблеми, и некој треба да не, нели, поттикне малку. Не дека не сме хумани луѓе. Додуша, нели, ситуацијата и во државата генерално е, многу луѓе немаат нели за да издржат цел месец. Да не знаеш што какви све не случаеви. Сакам малку, денеска ни е тоа поводот, нели, за музика сме зборувале, нели, честитки за Бубамарата, признанија многу, верувам ќе има уште многу хитови албуми, така натаму, дај Боже. Денеска некако испровоцирани од се во ова и се разбира од она што вие успеавте да го направите на ваков начин, сакав малку и во тој дел да потикнеме хуманост. Ке луѓето и самите луѓе и да продолжат да донираат за Лео, нели, тој бројот ќе го испишуваме додека разговараме, односно броевите, донирате на
на тие броеви по 100 денари. И се разбира да зборуваме малку за оно што може би малку го споделувате, освен из фотографии по социјалните мрежи. Знам дека не сакате, нели, хуманиот човек да, не секогаш се фали. Не треба, ама нема друг начин како да стигнеш до поголемиот аудиториум, ако не ставиш слика, се разбира, ние секогаш тие информации и фотографии ги добиваме со дозвола од страна на... Јас сакав тргнав да вадам фотографија, ама пошто има многу дечиња таму, не сакав, нели, да толку јавно да... Опиплива е темата, меѓутоа секогаш добиваме дозвола, бараме дозвола, затоа што и тие луѓе на кои што им треба помош, треба да сфатат дека ова е единствениот начин на кој што побрзо ќе стигне до поголема публика, до луѓе кои што повеќе има можности до институции. А обично тие луѓе се многу скромни. А тие се абсолютно, не сакаат да се експонираат. Абсолютно, па кај муката ги утепало, уште не им треба уопште да кажам никаква популаризација, меѓутоа тоа е начин на кој што најлесно може да се стигне до луѓе кои што може да помогнат, посебно до институциите. Ние некоја знаеме да ги, ако е од некоја општина од другиве градови, знаеме да го тагираме градоначалникот или некое овластено лице кое што може да помогне да вработи некој, да донира нешто, не знам. Така да нашата сила е у тоа и го користиме тоа на најдобар можен начин, затоа што знаеме се покажало многу пати дека има ефект, дека стварно може да се помогне. Сега ме интересира прво, ај ова последно со бумамарата, лицитација, интересен начин, не века нешто невидено, но во секој случај добра идеја. Нели, на симболичен начин, преку нешто, да може да се нели, соберат средства. Ја земам статуетката како пример. Знам дека многу луѓе дадоа многу средства. Дури и луѓе кои што не ги повлекуа, односно, нели, нес так, конкретно 200 и колку беше? 250 000 беше најголемата сума. Вака ќе се да не заборавам никога, нели, не е фер. Ама убаво е па да ги спомнеме, нема да замерам. Значи, мимо овие луѓе што ги донираа сите пари, без разлика што само еден или ќе ја земе, да кажам, символично статуетката, имаше многу луѓе кои што првата цена беше 6000 денари, 100 евра, и имаше многу голем интерес од страна многу луѓе кои што некои беа анонимни, не сака воопшто да се знае кои се. Меѓутоа, ете, стигнавме до голема цена од 250 000 денари, а вкупната цена е 690 000 денари, значи 11200 евра. И од оние кои што намениле средства, не ги земале назад за тоа што не била најголема понуда, значи, да појасниме. Едни од тие луѓе се Филип Патриклиски и тим од Штип, Живко Коцев, 90 000 денари, дечко од Штип 150 000, Електрик Диспеч, некоја компанија, 200 000 денари. Значи, ова се големи средства. Да не зборам измеѓу што уште еден куп луѓе што испопонудија не знам колку други средства. Така да ова нема да застане тука. Да. Ние ќе продолжиме не само за ова дете. За Лео, така. За жал има еден куп случаи на кои што им треба помош и ова е најмалку што можеме да направиме. Тоа сме збореле со Панчо цело време да сме негде во Америка да имаме милиони па да можеме директно да ние да финансираме и тоа би го направиле. Ако ние секогаш одвојуваме дел од буџетот на ДНК, нели некоја симболична сума да кажам да потурнеме работа и после едноставно нели го тераме тоа преку институции, преку луѓе кои што повеќе може што да не е лесно вака навидом изгледа, нели, хуманост да луѓе хумани има, но за сето тоа да се организира, да се направи за да стигне онаму каде што треба, има богами логистичка работа позади целата ова слика. Да. Споменав, низ фотографии може да се види многу семејства на кои што нели сте им помогнале. Како одлучувате на кого? На кого? Како пристигнуваат, нели? Па види, прашањето ти е на место. Има многу често случаи кои што има многу случаи. Да, меѓутоа некогаш кога ќе отидам искаче дека тие случаи. А дека они треба на вас да се сумниви. Дека нешто не е како што треба. Ретко се случува тоа, меѓутоа прво да има измамници да опипаме, да осетиме дали вистински треба таму помош. И доколку треба безрезервно се инволвираме до крај со тој случај. Како одлучуваме? Претходно одите? Апсолутно, барам информации од луѓе што ги знаеме од тоа место, од таа средина, ќе отидеме да го посетиме семејството, па одлучуваме што ќе направиме понатаму. Меѓутоа генерално 95-6% се случаи кои што стварно им треба помош. И има разбирање од страна на компанији, фирми? Од страна на компанији, на рандом луѓе има разбирање. Од страна на институција е малце потешко. Да, сме барале многу пати помош да речеме да вработат еден член од семејството, да речеме
5-6 души фамилија, мајка и татко и 4 деца. Колку да имаат една плата редовно? Никој не работи, немаат никаков инкам. Потешко одела таа работа. Или ќе се јави некој приватњак, ќе ја вработи женичката или сопругот. Така да не знам зашто сме, многу сме глуви како... Е, вака по социјалните мрежи се гледа дека луѓето сакаат да помогнат, меѓутоа официјално институциите малце се. Да, тие што навистина можат и чудни, без проблем да функционира. Да, без проблем, без проблем. Како ние можеме? Значи и рандом луѓе се јавува, значи што може да направат луѓе кои што вистински тоа треба да го прават. И се знаеш што ме интересира, она чувство каде што имаш доза на радост, одиш нели помагаш и си среќен, и од друга страна тага на нели самата ситуација на луѓето кои што одиш во нивниот дом и во нивното место, да. Како успевате со тие емоции па, да се како носите? Успеваме да не слика некоја страна, ќе видиш дека и не многу успеваме. Едноставно да. Знаеме и нели солза пуштиш и да се соживееш со целиот проблем, средината кој ќе видиш у која што живеат. Кој ќе се вратиш дома, сваќаш, си викаш, треба сме сетни за она што уидеме дома. Да, генерално тоа те потикнува. Што нема. Да. Тешко е, во секој случај, е сентиментална тема. Никој на никој не би му посакал да, мислам, да гледаш деца без леп, тажни очи, расплакани, прљави, необлечени. Е, сега ние можеме еднократно, 2-3 пати ја помогнеш, меѓутоа треба некој да се разбуди и да земе на тие случаи да им помогне. Тоа сакав да те прашам, останува ли таа комуникација, да речем, имате ли семејства кои што ете ви прираснале пред срце затоа што многу се, па не можеш што сите да одржаш комуникација. Има ли семејства кои што ти оставиле на пример таков печаток да сакаш да едноставно да ги подружиш, да ги нели со едно кесе да после месец дена, два, три да видиш што права да со поголем дел сме во комуникација. Знаеме од време на време да отидеме да видиме како стојат работите. Значи, ако не де Боже нешто од она што им било, ако некој ни им ветил нешто, а не го исполни, знаеме да го да се јавиме да го подсетиме тој, ало, до кај си луѓе во чекаат. Така да сите премногу случаи има. Е, сега ние сме среќа имаме да речеме можности и време и да се посветиме малце повеќе на сето тоа и фала му на Бога на сите овие луѓе што не следат. Што имаме толкава бројка на нашата ДНК фан страна, што можеме брзо да реагираме. И да се тоа да стане вирално, кое што стана со детето, со Леони. Така да... Ова е многу, многу несреќен случај. Значи, ја со доктор Иво Кемитрев Зборев рипнал од... Бил на одмор. Од карпа, рипнал, да, и го повредил баш тој некој нерв позади, кај што му се, да кажам, откинати од секој вид на работа екстремитетите. Имал проблеми со дишењето, така ми кажа. Така да се надеваме на најдоброто, а најдоброто е од сето ова да барем малце од малце почне некако да функционира, да мрда. Така да, многу несреќен случај, меѓутоа ете се надеваме дека а вака ако си запознат со ситуацијата, да, тие 150.000 евра се за нели имаш и во јавноста, дали се за лечење, дали се за рехабилитација. Е, со тој дел, дали го знаеш, дали колкави се шансите, Лео, да... Точно зашто е, ја не сум стручен за тоа. Не, затоа што нели беше во комуникација со... Пример, така. Доктор Јович, доктор Звонко Атанасов, сме многу близки од Кемитрев, они ми говореа за детето, посебно дека било многу, многу интелигентно дете. Да, да, и луѓе од таму, кога го транспортираа, беа премногу срекни на целиот тој чин. Мислам дека цела болница беше задоволна. Не знам точно сите средства за што се наменети, не тоа видиш, да, направив тој муабет. Чисто си разговаравме вака другарски на кафе. Меѓутоа с чим бараат толку средства, сигурно се за нешто и постои можност, што е многу битно, да малку по малку почне да се враќа во нормала. Тоа е најбитното. Јасно. Види, вие со Лео, односно средствата за Лео бевте од самиот старт кога беше, кога се појави нели неговата неговиот проблем и парите кои што беа потребни за лекување. Исто така ќе навратам и Никола чинам се викаше детето кое што исто така му беа потребни средства за нешто беше поврзано со рак, кое што Да. Не, тоа беше. Фала му на Бога се излечи. Да, фудбалерчето. Фудбалерчето, скоро се сликавме со него, донирав мисто средства. Во Турција требаше да се оперира. Многу младо момче, е страшен фудбалер, не знам, почнал кариера да гради негде надвор и од нигде никаде. Да, јасно. Ракот е многу опасна работа.
никогаш не знаеме кого може да снајде и што се може утре да не снајде. И ова нека ни биде прво нели поттик за хуманост, да бидеме хумани и да донираме онаму каде што можеме, колку можеме, а второ нека ни биде поттик да бидеме задоволни од животот, нели? Затоа што овие ситуации не потсетуваат дека навистина треба да сме задоволни од она што го живееме денот. Да, она што го работиме, да. И треба да сме малце по луѓе. Да. Имаме поише сен за човечлукот у нас, што за жал денеска мислам дека све помалку и помалку има. Све е сведено на што знам, некој интерес, глупости, на лажни вредности, лажен живот на социјалните мрежи. Да. Добро е што некои социјалните мрежи корисно ги користи, фала му на Бога. Да речеме имаме кјари од социјалните мрежи. Добро, Андреј, добивте бубамара со врчак заедно, нели за оваа песна, ова негово големо враќање, настапивте таму. Го вративте и врчак. Па, тоа и беше статуетката, дека го вративме после 13 години на сцена. Така е, така е. Песната ќе ја видиме и спотот, нели? Таа е, нели, она што е последно од вас. Што се крчка? Се крчка исто ново нешто. Настапи имате, да, тоа настапи, да. Многу, можам да забележам. Со Раде, со двајца прилично еминентни ликови на нашата сцена, можам да кажам. Ајде ќе откриваме еден, можда од најдобрите на забавната и еден од најдобрите на народната музика. Тоа се дуети кои што први тука ќе ги нели. Значи, ако утре ме нема, ќе продолжи со некој од народна. Тоа ќе биде, да. Мора да има втор дел на таа. Трубиве ќе продолжат, значи. Штета е да завршиме на еден дел. Мора да има уште еден. И за крај види кој пишува, молим те. Затоа што гледам ностоп стигаат пораки, што е работа? Некој треба да поздрави ми или некој те гледа на телевизија? Или си заборел нешто да направиш дома? Ќе видам се, ако ќе искочам набор. Фала ти многу.